Поддршката за членството во Европската Унија кај македонските граѓани останува висока, но довербата во процесот се почесто се судира со условувањата и билатералните притисоци. Истражувањето покажува дека 71% од граѓаните ја поддржуваат Европската Унија, но истовремено ја отвара и суштинската дилема дали интеграцијата смее повторно да оди по пат на отстапки, без јасни гаранции и извесен крај. Од владата порачуваат дека проевропската ориентација на граѓаните никогаш не била спорна, но дека проблемот е во начинот на кој се води процесот, со постојани нови условувања и со ризик европскиот пат да се претвори во алатка за билатерални притисоци, пред се во односите со Бугарија. Според владата, поддршката за Европската Унија не значи автоматска согласност за уставни измени без гаранции, дека процесот ќе има јасна завршница и дека нема повторно да се отворат идентитетски прашања. Во тој контекст, премиерот Христијан Мицкоски порачува дека европските принципи меѓународното право мора да важат еднакво за сите држави, а не селективно и само кога станува збор за Македонија. Не може секогаш само за нас да важи принципот пакта сум серванта, иако во случајов тоа не е договор, туку е сосема нешто друго. Тоа мора да важи генерално за сите во делот на меѓународното право. Ако ние менуваме устав со цел да одредена група во нашето општество биде конститутивен елемент на државата, значи конститутивен елемент на државата многу е важно, тогаш барем нашите македонци, односно македонската земјица во тие држави треба да има елементарни човекови права, да може да се здружува во невладени организации. Од владата нагласува дека Македонија не бара ништо повеќе од европски и цивилизацијски стандарди, потенцирајќи дека македонскиот народ не е закана за никого, туку мирољубив и подготвен за диалог и добрососедство. Пораката е дека европската интеграција останува стратешка цел, но не по цена на нови понижувања и без јасен реципроцитет. Од опозицијата пак сосема поинаква интерпретација на состојбите. Лидерот на СРСМ Венко Филипче соостри критика кон владата. Обвинува дека актуелната власт намерно ги влошува односите со соседите. Се знае што е на масата. На масата има и конкретен предлог. И оваа влада мора да знае дека треба да престане да ги лаже граѓаните. Ветува измена на преговарачката рамка. Не е возможно да се случи. Ги плашат граѓаните само уште ова, дека имаме некаков ризик од загрозување на нашите национални идентитетски прашања, карактеристики во рамките на преговори. Тоа не е точно. Стигнува демант од Бугарија. Мицкоски и денеска го повтори цврстиот став дека уставни измени нема да има ако не се исполнат два клучни услови. Македонците во Бугарија да ги добијат своите загарантирани права, согласно меѓународното право и конвенциите за човекови права, и гаранции дека Македонија нема да се соочува со нови блокади и обструкција од субјективни причини.